Најголемите македонски партии, ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, за да заштедат на трошоци, донесоа одлука вечерва да организираат заедничка прослава на победата на изборите во Теарце. Како што јавноста знае, гласачките кутии беа затворени пред малку и во тек е пребројувањето на гласовите. Двете партии извлекоа поука од 11 декември, кога организираа две различни прослави и се ставија непотребно на трошок. А низ општините во Републикава масовно се откажуваат новогодишните прослави, за да не се расфрлаат парите на граѓаните. Иако веќе сѐ беше договорено со пеачите, откажани се прославите во Зелениково, Лозово, Брвеница, Град Скопје, Центар Жупа, Долно и Горно Дупени, Булачани, Арачиново, Липково, Смојмирово и Владимирово. Парите ќе бидат донирани за хуманитарни цели, односно за најмалите децата. Поточно за панорамското тркало во Скопје, каде што се очекува најчесто да се возат оние од најмали нозе, децата. Во меѓувреме, градоначалниците почнаа да се откажуваат и од руската салата и од сармите на нивните домашни трпези и да ги донираат и тие на сиромашните. Лекарите предупредуваат сиромашните да јадат умерено и со мерка и да не се прејадуваат, за да не си предизвикаат здравствени проблеми. Само што ни пристигна веста дека и Битола се откажа од градење на затворениот базен, а парите хуманитарно ќе одат кај градоначалникот Талевски.